Почитувани сограѓани, по огромната и чиста победа на кандидатот за претседател на Република Македонија, господинот Ѓорги Иванов, на државно ниво, а уште посилна и на локално ниво, граѓаните на Пробиштип го препознаа моментот дека гласовите треба да се групираат за листата на ВМРО-ДПМНЕ под број 5. Деновиве во кампањата ни се приклучуваат активисти од СДСМ и други мали партии кои видоа дека нивните гласови се фрлени во бунар. Овие луѓе се одлично прифатени од нас. Ги повикувам и останатите граѓани, активисти на сите партии да се придружаат кон победата, која ќе го тресира наредниот четиригодишен мандат. За доброто на сите од Пробиштип, за доброто на Македонија, ние сме подготвени за соработка и подаваме рака на секој граѓанин кој сака да биде победник. Ако СДСМ со тоа што не стави човек на листата на пратеници прати порака дека не смета на Пробиштип, ајде сложно сите на 27-ми да ѝ вратиме на пораката дека сега Пробиштип не смета на СДСМ. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.